Отворена изложбата „Апостолите на современата ликовна уметност во штипскиот безистен“. Околу 30 слики од врвни македонски уметници се прикажани за јавноста, а се дел од колекцијата на Штипскиот завод и музеј. Овие слики се собирани со години наназад, за денеска и официјално да бидат изложени. Оваа изложба долги неколку години ја спремаме за презентација на пошироката јавност. Ние успеавме да изложиме неколку дела од современите ликовни уметници кои што се основоположници на современата уметност од почетокот на 20-тиот век. Презентирани се преку 30 слики на познатите уметници како што е Пандилов, Личеновски, Мартиновски, Петар Мазев и многу други, кои што морам да истакнам дека се од колекцијата на Завод музеј Штип, која што долги години беше собирана и депонирана во депоата, меѓутоа ние успеавме во овие неколку години сите овие слики да ги конзервираме, да ги средиме, да ги урамиме со нови рамки и на крајот да бидат презентирани на пошироката јавност. Станува збор за специфична колекција на слики кои долги години се собирала во депоата на Штипскиот музеј, како што вели деканот на Ликовната академија, со тенденција ова да прерасне во традиција која ќе се негува и на тој начин ќе бидат изложени слики од врвни македонски уметници. Прекрасни примероци од збирката на Музејот Штип, кои што се изложуваат еве поретко и дела кои што ја отсликуваат целата таа богата атмосфера на Европа во периодот на 20-тиот век. Класични дела кои што се доста интересни како колекција, имаат одредена вредност, да не ги спомнуваме, значи, од Петар Мазев, Пандилов, Мартиновски, Аврамовски и така натаму, тоа се навистина уметници кои што оставиле голема трага во уметноста во Македонија. Изложбата ќе биде отворена во наредните 15 дена, а е дел од одбележувањето на 8 ноември, денот на ослободувањето на Штип. Во оваа прилика Штериов ги повика граѓаните во наредните две недели да го посетат штипскиот безистен и одблизу да ги видат сликите на врвните македонски уметници.